За 31 место во Советот на општина Тетово, доверба од гласачите бараа дури 403 кандидати за советници од 13 листи на партии и групи со избирачи. Во обид да се придобијат гласачите, кандидатите повеќе се фокусираа на средби со граѓаните, одејќи до нивните домови, додека изостанаа големите партиски митинзи и обраќања. Во македонскиот политички блок најголема битка се води помеѓу кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, кои беа единствени со свои советници во составот на Советот избран во октомври 2021 година. Коалицијата на СДСМ е предводена од Глигорие Стојановски, а главна порака е дека гласот за нив е за модерно и европско Тетово. Намерата ни е јасна. Тетово да продолжи да се гради инфраструктурно, да се развива во сите аспекти на општественото живење и сето тоа во духот на мултиетничноста. Јас, како социјален работник и дел од културата во Тетово, можам само да ви гарантирам дека максимално ќе се трудам да ги исполнам заложбите за кои ви говорев. Кај ВМРО-ДПМНЕ Ангел Карапетров, како и на претходните избори, ја предводи листата со кандидати за советници. Порачува дека ќе се борат за промена на недостоинствените политики во Тетово. Тоа е референдум за тоа дали Тетово ќе го вратиме во владение на ДУИ, СДСМ, на партиите кои се одликуваат со неодговорност, криминално работење и распродажба на секое добро и сè што е македонско, или ќе продолжиме по патот на промените и прогресот. Време е заедно да ставиме крај на криминалот, неработењето и предавствата на власта и да го вратиме достоинството на Македонецот и на локално и на централно ниво. Во избирачкиот список за општина Тетово се евидентирани 82 404 гласачи.